Време и место кои во 21. век со себе ги носи недостатуците од минатото на моменти на мањето на основни услови за живот. Арачинов, може би првата асоциација е конфликтот во 2001-та, но освен кухите кои останале да сведочат за тоа време, вештаните денеска велат со живот има, но го нема она што е потребно за достоен живот, за да се следат тековите од помодерното време. Развојот во секаков поглед секогаш стагнира одека. Водоводот, значи посебно летно време, летниот период, доста проблеми големи, значи нема доволно вода за снабдување на граѓаните. А и канализацијата исто е голем проблем. Водовод, немамо канализем, немамо ни. Сега подобро оде само. Водовод, тоа е најважно. Водовод да има. Џамиите и црквите во Арачиново се доказ дека тука и албанците и македонците како сродни браќа заедно ги преживуваат и победите и поразите, велат мештаните пред камерата на телевизија 24, кога се сушните периоди и на одредени места се јавува проблемот со водоснабдувањето, жетта подеднакво ја чувствуваат едните и другите. Секогаш било мирно, имало со живот меѓу албанците и македонците, така што меѓу на самиот народ, значи немало никогаш проблеми. Така што и ден денеска нема апсолутно никакви проблеми, значи има со живот. Граѓаните само се организира и си го средија колку толку тој проблем, мада не е тоа решение, значи тоа сепак треба да биде во склоп на целото население, целата населба. Нема разлика тука, све исто сме, живемо заедно и заедно се продолжиме така. На само неколку дена пред еден од најголемите празници за верниците од исламска вероисповед Фитер Байрам, поголем дел од местното население кое од исламска вероисповед е во рамазански пост. Велат нивните сограѓани македонци секогаш се овде када се ги честитаат празниците, независно од тоа дали се христијански или пак се работи за празници на верниците од друга вероисповед. Приказната за Арачиново е стар. На само неколку дена пред еден од најголемите празници за верниците од исламска вероисповед Фитер Байрам, екипата на телевизија 24 го посети Арачиново. Најголем дел од населението кој што живе овде кај албанско, но живеат и македонци. Велат со животот е добар. Единствено на што им останато од минатото се тековните и дневни проблеми.